Откако граначелничката на град Скопје Данила Арсовска најави дека ќе го врати проектот за брз автобуски превоз, незиниот претходник Петре Шелегов, кој го најавуваше како голем капитален проект за градот, вели дека залудно поради политички инаци изгубиле две години. Според него БРТ е најоптималното решение за град Скопје. И ова беше оптималното решение затоа што градовите во Европа, градовите во светот го субституираат трамвајот со бас рапид транзит како поекономичен и побрз начин на изградба на одржлив урбан транспорт на луѓе. И тогаш па и сега, јас бев и зачуден, ако е добар за Сан Франциско, ако е добар за Истанбул, ако е добар за Лион, зашто бас рапид транзитот не би бил добар за Скопје? Меѓутоа, само наречени експерти, особено по социјалните мрежи, секогаш постојат. И мислам дека тогаш повеќе од политички мотиви за да се добие изборната битка беше направена девалвација на проектот. Градските власти тврдат дека се обезбедени пари за реализација и се отстраните пречките во проектот. Денеска раководството од градот не беше достапно за дополнителни прашања. Во последното соопштение уверуваат дека Скопје ќе добие брз автобуски превоз. Нема да не сопрат ниту блокадите во Советот на град Скопје, ниту структурните проблеми со кои се соочува ЈСП, а се наследени од претходните раководства на предпријатието. Новите еколошки автобуси и ревидираниот систем значително ќе го намалат сообраќајниот хаос во главниот град и ќе овозможат јавниот превоз да се одвива непречено, а доцнењето да биде минато. Затоа е важно се што е во интерес на граѓаните да се реализира, а тие да добијат градски превоз, како што доликува на главниот град. Советниците од најголемите политички партии во градскиот совет во дилема, зошто требаше толку време за да се актуализира ова капитално решение за метрополата. На Скопје треба пред се нов концепт на јавен сообраќаен превоз. Кога велам нов концепт, конкретно мислам на проектот брз рапид транзит, кој е, како што слушнавме вчера, помпезно најавен дека по отклонувањето на недостатоците истиот ќе почне да се реализира. Доколку тоа се случи на почетокот од мандатот и сите претходни фази беа завршени, сега веќе ќе зборувавме за каква таква реализација на проектот. Во овој момент слушаме дека постои одарстовска желба за некаква модификација на истиот проект и практично враќање на назад. Ние повеќе информации за во врска со ова немаме. Очекуваме дека Арстовска ќе не повика или ќе дојде на седница и ќе ни го образложи она што го планира во врска со овој проект. Според проектот се предвидува изградба на два нови терминала, транспортни центри, непречено сообраќање на автобусите и набавка на нови еколошки автобуси кои користат газ. БРТ треба да биде управуван дигитално од систем на синхронизирани семафори кои ќе им даваат предност на хармониките пред возилата. Од Ново Лисиче до Ѓорче Петров ќе се стигнува за околу половина час.